Младите од североисточниот регион се обучуваат во рамки на обука за подобрување на енергетската ефикасност преку проект кој го спроведува Сдруженијето на граѓани Доверба. Станува збор за втора фаза од проектот и повторно се едуцираат млади од 4 општини – Куманово, Крива Паланка, Кратово и Старо Нагоричане. Проектот заедно со младите за подобра енергетска ефикасност има за цел едуцирање на младите за климатските промени и потреба да работат и да се вклучат во конкретна реализација во мерките и предлозите за зголемување на енергетската ефикасност во домовите и општините. Во Куманово соберени пак со младите од 4 општини, односно Кратово, Крива Паланка, Старо Нагоричане и Куманово, каде што ги дискутираме мерките за енергетска ефикасност кои они би биле спремни да ги имплементираат во своите домови или пак да ги предложат во своите заедници и општини. Целта на проектот предсекон која се стремиме е зголемување на свесноста на овие млади за потребата од енергетската ефикасност, за придобивките кои што ги имаат од енергетската ефикасност и секако за можностите кои понатаму можат да ги искористат за промовирање на енергетската ефикасност понатаму во нивните средини. При тоа тука доаѓаат во обзир обновливите извори на енергија, но и најобични мерки како заштеди во нивните домови. Предавањата ги спроведуваат стручни лица од Македонија и Холандија. Младите ги интересираат начините и опциите за подобрување на енергетската ефикасност, како што се изолацијата, промена на фасадите, столаријата, осветлувањето, поставувањето на соларни панели. Значајно е што младите од различни општини разговараат за ЕУ стандардите кои треба да се применат при имплементација на мерките за подобрување на енергетската ефикасност. Баш во енергетската ефикасност директива од ЕУ го потенцира значењето на вештини и знаења кај младите и вклучени во образовниот систем за да може да се имплементираат тие стандарди на Европската Унија. Учесниците смета дека предавањата се исклучително значени, бидејќи се објаснуваат сите опции за заштеда на енергијата. Збориме исто за имплементација на соларни плочки, соларен кров, самиот принцип на ветерници, дали можат да се искористат во центарот на градот. Според мој заклучок, дојдоме дека е изводливо, но само за ниски брзини, само за ветрови со ниски брзини. Проектот предвидува финална дебата која ќе се реализира во декември. Во овој проект поддржан од владата на Република Македонија останува уште еден дел, а тоа е завршната трибина, каде што ќе се презентираат резултатите од овој проект, односно конкретни идеи во форма на дискусија кои овие млади ќе им ги пренесат на присутните, односно останати млади и заинтересирани жители на целните општини, во кои што значи конкретно ќе се зборува за мерки, за идеи и да се прошират ефектите на овој проект, односно зголемена свесност на пошироката јавност во Куманово и соседните општини. Во рамки на проектот ќе се издаде и брошура во 1000 примероци на македонски и англиски јазик, која ќе опфати теоретски и практични примери од мерките за подобрување на енергетската ефикасност.